Точно е. Стојам на вратата од твоето срце, дење и ноќе. Дури и тогаш кога не ме слушаш, и тогаш кога се сомневаш во мене, тука сум. Очекувам и најмал знак како твој одговор, дури и најтивка покана која ќе ми дозволи да влезам. И сакам да знаеш дека секогаш кога ќе ме поканиш, јас доаѓам. Секогаш, без пропуст. Доаѓам тивко и без да ме видиш, но со неизмерна моќ и љубов, и носам многу подароци од мојот дух. Доаѓам со мојата милост, со мојата желба да ти простам и да те излечам, и со љубов поголема од твоите очекувања. Љубов толку голема како онаа што ја примив од мојот Отец. Доаѓам за да те утешам и да ти дадам сила, да те подигнам и да ти ги излечам сите рани. Ти го носам моето светло, да ја разбијам твојата темнина и твоите сомнежи. Доаѓам со мојата моќ, за да можам да те носам тебе и сите твои тегоби, со мојата слава, за да го допрам твоето срце и да го трансформирам твојот живот, и мојот мир ти го давам за да ја смири твојата душа. Те познавам тебе. Знам сѐ за тебе. Го преброив секое влакно од твојата коса. Ништо од твојот живот не е неважно за мене. Те следев низ годините и секогаш те сакав, дури и твоите скршнувања. Го знам секој твој проблем, ги знам твоите потреби и грижи. И да, ги знам сите твои гревови, но повторно ти кажувам, те љубам. Не за сѐ што си направил или не си направил, те љубам поради тебе, поради љубовта и достоинството кои ми ги даде мојот Отец кога те создаде по своја слика. Тоа е достоинство кое често го забораваше, убавина која уништуваше со грев. Но те љубам каков што си и ја пролив својата крв за да те придобијам назад. Само ако ме замолиш со верба, мојата слава ќе допре до сѐ што треба да се промени во твојот живот и ќе ти даде сила да се ослободиш од гревот и од сета негова уништувачка моќ. Знам што има во твоето срце. Ја познавам твојата осаменост и сите твои болки, одбивањата, судењата, омаловажувањата. Сум ги носел сите нив пред тебе и ги носев сите нив за тебе, за да можеш да ја делиш мојата сила и победа. Ја познавам посебно твојата потреба од љубов. Колку си жеден да бидеш љубен и негуван. Но знам дека и често си бил жеден во празно, мислејќи за љубовта себично, само како исполнување на внатрешната празнина со минливи задоволства, со уште поголема празнина поради грев. Дали си жеден за љубов? Јас ќе те задоволам и исполнам. Дали си жеден да бидеш негуван? Те негувам повеќе отколку што можеш да замислиш, сѐ до смртта на крстот за тебе. Јас сум жеден за тебе. Да, тоа е единствениот начин да ја опишам мојата љубов кон тебе. Жеден сум за тебе. Жеден сум да те сакам и да ме сакаш. Ете колку си ми драгоцен. Жеден сум за тебе. Дојди кај мене и јас ќе ти го исполнам срцето и ќе ти ги излечам раните. Ќе направам од тебе нова креација и ќе ти дадам мир, дури и во твоите борби. Жеден сум за тебе. Никогаш не смееш да се сомневаш во мојата милост, дека те прифаќам, во мојата желба да ти простувам, во мојата желба за благослов и да го дадам мојот живот за тебе. Жеден сум за тебе. Ако се почувствуваш неважен во очите на светот, тоа не е важно. За мене нема ништо поважно од целиот свет од тебе. Жеден сум за тебе. Отвори ми се, дојди до мене, дај ми го твојот живот и ќе ти докажам колку си важен за моето срце. Нели си сватил дека мојот Отец има одличен план за трансформација на твојот живот, почнувајќи токму од овој момент? Верувај ми. Секој ден моли ме да влезам и да раководам со твојот живот и ќе го сторам тоа. Ти ветувам пред мојот Отец на небото дека ќе сторам чуда во твојот живот. Зошто би го направил тоа? Затоа што сум жеден за тебе. Сѐ што барам од тебе е да ми се довериш целосно. Јас ќе го направам другото. Дури и сега го чувствувам местото што мојот Отец го подготви за тебе во моето царство. Запомни дека си аџија на овој свет, на патот кон дома. Гревот никогаш не може да те задоволи или да ти го даде мирот што го бараш. Сѐ што си барал надвор од мене те направило уште попразен, затоа не зависи од нештата на овој свет. Најважно од сѐ, не бегај од мене кога паѓаш. Дојди кај мене без задоцнување. Кога ми ги даваш своите гревови, ми даваш радост што сум Спасител. Не постои ништо што не можам да простам или да излечам. Затоа дојди сега и ослободи ја својата душа. Колку и да се оддалечиш, колку и да ме заборавиш, колку крстови да носиш во овој живот, сакам една работа да запаметиш. Една работа која никогаш нема да се промени. Жеден сум за тебе. И ти исто така за мене. Не мора да се промениш за да веруваш во мојата љубов. Ме забораваш, а сепак во секој момент од денот стојам на вратата од твоето срце и чукам. Дали ти е тешко да поверуваш во тоа? Тогаш погледни во крстот, погледни во моето срце кое беше прободено за тебе. Нели го разбра мојот крст? Тогаш слушни ги повторно зборовите кои ги изговорив тогаш, бидејќи тие јасно ти кажуваат зошто го претрпев сето тоа за тебе. Жеден сум. Да, жеден сум за тебе, како што кажува и останатиот дел од псалмот. Барав љубов и не ја најдов. Целиот свој живот ја барам твојата љубов и никогаш не престанав да барам да те љубам и да ме љубиш. Ти испроба многу други работи во потрага по среќа. Зошто не се обидеш да го отвориш срцето кон мене, сега, повеќе од било кога? Кога и да ја отвориш вратата од своето срце, кога и да дојдеш доволно блиску, ќе ме слушнеш како ти велам повторно и повторно, не со човечки глас, но во дух. Што и да си направил, те сакам поради тебе самиот. Дојди кај мене со својата беда и гревови, дојди со своите проблеми и потреби и со својата желба да бидеш љубен. Стојам на вратата од твоето срце и чукам. Отвори ми се, бидејќи жеден сум за тебе. Медитација на Блажена Мајка Тереза. Жеден сум за тебе.